Студентскиот оброк итно да се покачи од 120 на 150 денари, побараа од Форумот за промени во образованието на средба со министерот Јетон Шекири, потенцирајќи дека економската криза и цените постојано се зголемуваат, а студентскиот стандард се намалува. Во моментов додека зборуваме, делот од оброците за месец јануари сѐ уште не им е исплатен на студентите, додека за месец февруари исплатата ќе биде во март. На студентите им се исплаќаат околу 2400 денари секој месец, односно 120 денари на ден, а тоа е многу ниско во однос на инфлацијата. Изјави Бленди Ходаи, Форум за промени во образованието. Според министерот за образование Шекири, студентите пари за оброк ќе добијат деновиве, а според анализата на Министерството за финансии, можно е и зголемување на износот. Во моментов, во овогодишниот буџет имаме обезбедено средства. Новиот закон се расправа и се анализира со Министерството за финансии да видиме каква ќе биде можноста, но моделот на искористеност ќе даде можности за раст. Рече Јетон Шекири, министер за образование. Новиот модел се очекува да стартува од новата академска година и истиот ќе им овозможи на студентите да користат картички кои ќе овозможуваат попусти во капацитети кои претходно ќе имаат договор со Министерството за образование.